Nećete morati da čekate još 15 godina, jer 15 godina pevam i nisam bila ovdje nikada. Nadam se da ste dovoljno vatreni kao i svi ostali Makedonci u svim ostalim gradovima. To ćemo da vidimo. Ljubav ponosu. Тонигувања за автентичноста која има добиено од својото раѓање, Марија Шерифович од почетокот на својата кариера важи за личност која што најдобро може да се упише со епитетите. Своја, различна и единствена. Вирбата во себе која од секогаш ја поседувала има овозможено да не прави компромиси, поради кои ќе се кае и иако скапо ја има платено цената на слободата, денес таа е едно од најпочитуваните имиња на овие простори. Благодарение на овој статус, веќе неколку години е дел од најгледаното музичко талент над преварување, звездите на Грант. И додека сите сме во исчекување од она што ќе го понуди новата сезона која стартува наскоро на Канал 5, Шерифович ексклузивно пред камерата на Бекстејдж откри интересни детали поврзани со овој проект и најави дека од десенте гледаме шоу од светски размери. Искрено, у овој сезони можете да очекувате свашта. Све е нови, све е другачије. И покрај тоа што сме навикнати на грандовата сцена да гледаме исклучително талентирани и надежни млади музичари. Понекогаш се случува да залута и по некој wannabe изведувач, па потикнати од тоа ја прашавме што мисли за ново компонираните звезди кои се раѓаат од ден во ден. Ова беше нејзиниот одговор. Мисим, ја не сум адекватна да коментаришем овој естраду и музику и све оно што се тренутно дешава, из простог разлога што сматрам да е оно што комплетан Балкан окружува тренутно хорор филм. Али се искрено надам да ќе то некад да прође вајде. Све то скупа. Ја опет с друге стране сматрам да и ово небо е превелико и испод њега има места за свакога. То је потпуно тачно. Но међутим сматрам да за сваки посао који год, па ево и за твој посао, па и за посао човека који стоји за камере, ипак мора да постоји неко основно знање без којег у било који посао не можете да кренете. Иако многумина сметаат дека гласот и стасот одат заедно во комбинација, евровизиската представничка вели дека тоа не е присудна формула за успех. Како пример се посочува самата себе си, а во контекст на ова ја откри и лошата страна на популярноста. Јесте наш посао најлепши и најтежи посао на свету. Наравно, нисмо сад у руднику да копамо, мисим, не знам ти ја, благотине како, али генерално, и када кажемо да е тешко, нико нам никада неће поверовати. И онда сам ја у фазону да важи, немој да ми веруеш, седи са мном месец дана и живи тај живот, па се чујемо 31. или 32. дана, па да ми кажеш шта имаш да ми кажеш. Поглед на фактот што животот е спакуван во куфери, Шерифович ретко кога се врти дома, па оттаму и ретко кога се затвара во кујна и готви. Кад хочу, апсолутно знам и могу да урадим све, меѓутим има ту една мала прича, када сам ја била дете, неко мало, и сад ја се стварно била мезимчо, онако, размазила ме, то не е нормално. И за све што е сад... Јесте, да. И каже Верица њој, добро... Lepa je bio nadimak jer je bila plava, jako lepa žena, jedno oko plavo, drugo zeleno. Kaže, dobro, lepa, daj bre tom detetu neku krpu, daj joj neku četku, neku metlu, nešto da nauči da radi, da ne nešto. Kaže, lepa, slušajte ti kažem nešto, ja dok sam živa, ona neće ništa da radi, a kad ja umrem, onda ćeš ti. Домакинка може би не е, но затоа пак, кога сака, сака со цело срце. И е во состојба да направи се за својот партнер. Онако, раније могу да кажам да сам била онако едно потпуно лудо биће кој кад се заљуби само та особа негде постоји. Не могу да кажам да тако није и данас, с тим што данас имам 34 непуне године, па ми е јасно да можда не би било лошо и да радим мало меѓу времено и да зарађујем и да имам од чега да плаћам гориво и кућу и стан и рачуне и бензин и тако. Тако да волим тај неки осјећај, потпуно сам предана и мислим да највећи проблем генерално kod mene, a onda verujem i kod svih nas, ma koliko god bili različiti, nastaje najveći problem onog trenutka kada se nadamo ili poželimo
od partnera bilo šta god to bilo, a ovaj, da smo i mi u stanju da to nešto pružimo, dakle da pođemo od sebe. Mislim da je to negdje najveći problem, dakle sad ja pođem od sebe, ja od tebe imam ne znam ti nija kakve očekivanja, to je generalno moj najveći problem, jer ono što moja mala leđa mogu da ponesu, retko ko može, i onda kada to očekujem i od nekog drugog, pa makar i jednim malim delićem, onda dođe do velikih razočaranja, što ja volim da kažem. Nije ljubav to kad za njom bol predugo traje. Nije ljubav to kad za njom bol predugo traje. Ljubav je ti kad zauvek nedostaje. Kad ustariš, svi zaboraviš, a ona ostane. Kaži mi, da li može biti tvoja ta definicija za ljubav? Da li ovo je istinska ljubav? Joj bre, ženo, ti si se baš spremila za ovaj intervju. Što je dobro. Pa ja bih najpre rekla u mom slučaju da je ljubav... Kaj si me, Kristijan? Šta se bre, dereš bre, lele, ovi Makedonci, katastrofa. Ljubav za mene i u mom slučaju i u mom životu, rekla bih da je to neki trenutak gdje sa nekim možeš u svojoj prostoriji, u svom miru zadovoljno da ćutiš. Jer svi mi kada se pogase ova jeziva svetla, volimo da se zavučemo u neki svoj mir, u neku svoju pećinu, u neku svoju prostoriju, i kada u tome pronađete nekog ko može da odćuti sa vama to neko vreme, koje god to vreme bilo, mislim da je to to. Pred nikoliko godina isto objevovanje to na dokumentarni od film i knjigata Ispoved javno utkrije deka saka žini. Po momentov partner nema, no zato pak ima jedan tun rabota i obvrski koji ja čika dvo studio. Imeno naskoro startuva su snimanje to na novijot album, koji bi trebalo da izleze kom početok od naidnata godina. A na prašanje to, da li hitubita ja birat nija ili tag izbira niv, Iva Štovo nizin stil prokomentira. Trenutno je taj neki dobar talas i dobro sam emociju, dobro sam energiji i nekako prepoznam pesmu, otkud nam čujem je. Ako mi telo ne odreaguje na prvu i ne kjeca što se kaže, onda to nije pesma za mene. Najpravin biše pametna i luda, potoa stana sama i nervozna za na kraj da ustane svoja i tvoja. Što je slidno, stanuva da go počikame albumot i da vidime. Sipak, jedno je sigurno, i novite pisnik imat duzana autobiografski elementi, ništo što stana nizin zaštiten znak za site uvije godini karijera. A da, i usven album vo 2019. godina viti povtorna družba so makedonskata publika. Marija, te drži me za zbor, ti si na potek.